Значи, ова од 250 мајнус. Станиславовски is our mine manager. Здраво. Здраво. Добри ли сте? It shows how do you proceed. I would like to hold this presentation, summarize how did Sasa develop and what is its history. Our business here and keep it us in the vicinity of these facilities. We are little, okay, thank you very much for coming to us. This is really an honor for us. This is a little present. Сакам најпрво да го честитам Денот на рударите, 28 август, кој е во исто време и ден на општината Македонска Каменица, а на православните христијани да им го честитам празникот Успение на Пресвета Богородица. Денеска сме во посета на една од најуспешните компании во нашата земја, која е специфична по многу што. Не само по тоа што е еден од главните двигатели на економскиот развој во целиот овој источен регион на нашата држава, туку и по тоа што во исто време запазува највисоки еколошки стандарди и води исклучителна сметка за своите вработени. Компанијата САСА ги има добиено прва во својата област највисоките сертификати за заштита при работа и во исто време ги има добиено највисоките сертификати за чување на човековата околина. Тоа во ова време во кое се чини дека сите ние трчаме само по профит е исклучителен пример кој треба да го следат и сите други, не само во нашата земја и во регионот, туку и пошироко. И мене ми е драго што во Република Северна Македонија имаме компанија која работи по највисоките светски стандарди. Работи одлично на економски план, меѓутоа води сметка за своите вработени и во исто време води сметка за пошироката околина, бидејќи оваа дејност знаеме дека може да загадува многу во околината, тие прават сѐ тоа да биде сведено на минимум и повторувам, вакви примери ни требаат што е можно повеќе, да бидете успешни во економскиот дел, но во исто време да водите сметка и за вработените, и за околината, и за пошироката заедница во која живеете, плюс, да не го заборавиме, придонесуваат како општествено одговорна компанија во поддршката на многу активности и на младите генерации, и на спортските клубови, и на делови од здравствениот и социјалниот систем, така што мислам дека по сите параметри треба да им се одаде признание и да се посочи како пример за многу други компании во земјата и пошироко. На крајот уште еднаш да го честитам и Денот на рударите, и Денот на општината, и верскиот празник, нека е за многу години.